Општините Кочани и Пробиштип во изминатите 6 месеци во рамките на проектот Форуми во заедницата ги истакнаа приоритетите на заедницата во решавањето на прашања поврзани со спортско-рекреативниот центар Пониква. Беа предложени десетина проекти, од кои најприфатлив беше проектот за урбанизација на Пониква, односно изградба на улица од паркинг просторот до манастирот Свети Василий. Главна тема на овој наш форум во минатата година беше спортско-рекреативен туристички центар Пониква. Како завршен проект и веќе реализиран, кој што произлезе од форумот, е асфалтираниот пат, односно улицата во населбата од паркиралиштето до манастирот Свети Василий. Значи, форумската сесија, шестата форумска сесија, започнува утре во 13 часот во Садовски бисер на Пониква. Ќе има гости од општина Пробиштип и гости од општина Кочани. Сите оние кои беа активни во текот на минатите пет форуми. Улицата е со ширина од 5,5 метри, плюс тротоар од едната страна од 2 метра, односно метар и пол, бидејќи се сменува широчината на тротоарот. Должината скоро 800 метри. Буџетот на проектот беше повеќе од 7,5 милиони денари, со тоа што половина од средствата ги даде Швајцарска агенција за развој и соработка, а другата половина пак заеднички ја финансираат двете општини, општината Пробиштип и Кочани, така што овие три субјекти се учесници во финансирањето на изградбата на овој објект. Проектот завршува утре со примопредавање на улицата од страна на изведувачот компанијата Стоименов и претставници на општините Кочани и Пробиштип.